Дали знаевте дека 12-годишно македонско девојче беше единственото кое ја претставуваше цела Европа на престижниот натпревар American Protégé? Ајде да ја запознаеме Агнеса. Јас кога пеам, јас се чувствувам многу убаво и секогаш тоа ми прави да сум посрекна. Јас бев многу мала кога ми се разви желбата за пеење и знаев дека ова сакав да го правам. Кога стапнав на сцена, бев пресрекна и едвај чекав да го прикажам моето пеење на целата публика таму. Скопјанката Агнеса Русомаровска почна да се занимава со музика на 4-годишна возраст. Со 5-годишно хорско искуство и 2 години индивидуален тренинг под Ана Костадиновска, таа успеа да изгради цврста основа за својата кариера. Ние се подготвувавме па малце подолго време, бидејќи моравме да пратиме видеа, едни за Карнеги Хол, да ги види. И така луѓе низ целиот свет праќа видеа и они одбраа таму околу 40-тина луѓе. Веројатно се прашувате како звучи, нели? Ајде да слушнеме како пее. When I'm stuck with the day that's gray and lonely, I just take up my chin and grin and say, come what may, tomorrow, tomorrow, I love you, tomorrow, you're always a day away. Да верувате во самите себе, бидејќи ако стварно се трудите, навистина можете да го направите.